Велешката болница во овој период бележи опаѓање на бројот на хоспитализирани пациенти, сомнителни или позитивни на коронавирусот. Оваа констатација за Здравки ни ја соопшти портпаролот на Општа болница Велес, Елеонора Јованова. Според бројките што ги добиваме од надлежните институции, бројката на ново заболени од ковид-19 е во постојано опаѓање. Евидентно е намалувањето на бројот на хоспитализирани пациенти кои што се наоѓаат на инфективното одделение. Значи, можам да направам споредба за претходно од еден месец, имаме намалување дури и на 20 пациенти. Претходно ги исполнувавме максималните капацитети на нашиот оддел. Денешната бројка изнесува вкупно 29 хоспитализирани пациенти. 11 од нив ни се на кислородна поддршка. Одделот за физикална терапија, кој што ни беше пренаменет за ковид центар, веќе ни е ставен во времено мирување, се надеваме дека така ќе остане. Исто така ни е намален и бројот на хоспитализирани пациенти кои што ни се наоѓаат на интерното одделение. Од 6 јануари има промена и во однос на анкетирањето на ново заболените лица, со цел да се растерети работата на епидемиолозите ширум државата. Надлежните најавија нов можен пик на ново заболени во првата половина на јануари. Во наредниот период, според статистиките на Министерството за здравство, ќе забележиме дали ќе се реализира и ова предвидување. Оттаму известија дека се финализира планот за вакцинација, а првите дози во Македонија се очекува да пристигнат кон крајот на месецов или почетокот на наредниот. Здравствените власти препорачуваат до сите граѓани почитување на мерките за заштита од коронавирусот, носење маска, држење дистанца од 2 метри, честа дезинфекција на рацете и забрането групирање.